Асфалтен слој доби улицата Правомајска во Штип. Станува збор за тешко пристапна улица на која се работеше изминатиот месец. Се пристапи кон промена на водоводната мрежа, санација на дел од фекалната канализација, а денеска се постави и прв асфалтен слој. Рехабилитацијата на улицата Правомајска е со вкупна површина од 2100 метри квадратни, за што општината издвои 2,1 милион денари. Претходно се работеше и на промена на водоводната линија со должина од 450 метри. На оваа улица, која се наоѓа позади средното училиште Славчо Стојмински во Штип, ништо не се променило повеќе од 30 години, а жителите самофинансирачки претходно ги решавале своите проблеми. Улицата целосно се реконструираше по барање на жителите од овој дел од градот. Во меѓувреме, освен на улицата Правомајска, се работи на повеќе локации во неколку населени места во Штип, на патната инфраструктура, реконструкција на улици, уредување на тротоарски површини и влезови пред стамбени згради. Целта е Штип да биде едно модерно и урбано место за живеење.